Вчера ја стартувавме спортската емисија Спортска мрежа подкаст, а од денес ќе ги стартуваме и офсайд вестите како дел од Спортска мрежа подкаст. Првата емисија на Спортска мрежа подкаст е достапна на YouTube и треба да излегува на 10 дена по една емисија, а пак офсайд вестите ќе излегуваат почесто и ќе може да ги следите сите случувања во македонскиот спорт. Второлигашите веќе се активира на трансфер пазарот и се случи неколку трансфери во првите 2 дена од новата година. За сега на трансфер листата активни се екипите на Детонит Плочковица, Беса, Кожув и Пелестер, а од Беласица во еден ден си заминаа двајца играчи. Активни на трансфер пазарот се и третолигашите, есенскиот шампион во трета лига Југ, екипата на Големо Конјери, некогашниот прволигаш Борец и есенскиот шампион во трета лига Исток, екипата на Вардарски. Веќе ги кројат ростерите за пролетната полусезона. Како што кажавме и во првата емисија на Спортска мрежа подкаст, нови засилувања во Детонит Плочковица се Александар Ѓоргиевски од Воска Спорт и Тони Мичковски од Беласица, додека пак од Радовичкиот второлига си заминаа Дејвид Митревски кој оди во Кожув и Вилдан Керим кој оди во Пелестер. Кожув промовираше 2 нови засилувања, а од клубот најавуваат дека во следните денови 3 до 4 играчи ќе ги ослободат стоврските и ќе бидат слободни да си барат нови клубови. Тоа што го најавивме во првата емисија на Спортска мрежа подкаст се оствари. Дејвид Митревски е нов фудбалер на Кожув, кој доаѓа од редовите на Детонит Плочковица, а второлигашот Гевгелија на голот се засили со повратникот Борче Картов, кој доаѓа од Беласица. Всушност Беласица денес загуби двајца играчи, Мичковски и Картов, кои повеќе не се дел од струмичката гордост. Во Беса има 2 нови прволигашки засилувања. Есенскиот шампион се засили со Филип Алексовски од Македонија, Ѓорче Петров и Арсем Лемалари од Силекс, кои ги најавивме уште пред 10 дена. Охрид остана без искусниот напаѓач Хусеин Демире, кој од денес е слободен играч и кариерата ќе ја продолжи во нов клуб. Пополека клубовите се активираат на трансфер пазарот и во тек се преговори за големи трансфери, особено кај екипите кои ќе се борат за прва лига и оние кои ќе се борат за опстанок во втората македонска фудбалска лига. Како што кажавме во првата емисија на Спортска мрежа подкаст, Фенерџијата Каменица Саса ќе се активира на трансфер пазарот и сериозно ќе се засилува. Финансиската инекција која рударите ќе ја добијат од рудникот во ова мало градче ќе биде причина плюс да се барат квалитетни засилувања со цел да може клубот да се избори за опстанок во втората македонска фудбалска лига. Што се однесува до третолигашите, тука веќе започна трансферите. Борец ги промовираше Пеце Стојанов и Виктор Перчинков како први зимски засилувања, а како што дознаваме во следниот период ќе бидат промовирани уште неколку засилувања со што Велешката гордост во пролетната полусезона ќе се бори за првото место кое води во баражот за втора лига. Есенскиот шампион во трета лига Југ, екипата на Големо Конјери ќе се засили со неколку играчи со второлигашко искуство, а од клубот како што дознаваме ќе си заменат неколку играчи. Големо Конјери во пролетната полусезона ќе се обиде да го сочува првото место, а во таа борба најсериозни конкуренти се Борец и Превалец. Вардарски есенски шампион во трета лига Исток. Екипата од Богданци веќе работи на росторот за пролетната полусезона. Како што дознаваме, Стефан Терзиев ќе биде нов играч на Вардарски, а клубот ги задржи Стојан Чунаков и Димитар Јанев, играчи кои беа на радарот на неколку екипи, но останаа верни на Вардарски. Штипскиот стратег Иван Варадиновски, првата прозивка со Детонит Плочковица ќе ја има на 8 јануари на градскиот стадион во Радовиш, со што ќе започнат подготовките за пролетната полусезона. Како што и претходно објавивме во првата емисија на Спортска мрежа подкаст, Радовишани формата ќе ја темпираат на контурни надпревари со Беласица, Тиквеш, Брегалница, Кожув, а во следниот период ќе бидат договорени уште неколку пријателски средби. Следете на YouTube каналот на Спортска мрежа подкаст, каде покрај емисиите ќе може да ги следите и офсайд вестите.